Bolje da nosim kratku kosu, ке речат познатите, а бога ми и попрактичните личности кои обрнуваат внимание на климатските аспекти кои треба да ги поседува една фризура во периодот на летниот тек. Ladies and gentlemen, пред самиот крај, Sir Путец. Абе, комши бе, сега за лето ќе те спремам, мада лето ли е, зима ли е, есен ли е, не знам што се деси со ова. Да не се сегираш, има ти го направам фризурче од 4 стаџоне. Можеш и на сунце и на све. И направам тука, може евентуално нешто како патче да ти правам, али да не попиеш некој харпун, ај ќе видим што ќе направиме. У секој случај ќе те средам, после ќе те пратам овдека кај Путе да ти издепилира малце убаво, да те среди за на плажа. Па топол ми е восокот уште, шефе, ако сакаш една бразилка ќе му направам, нема ни влакно ни ништо да вири. А сакаш и тебе, после ќе те фатам. Ајде бе, јас сум стара школа бе, па ти се знаеш у моје време бе, искачаш на плажа бе, љубавен тепих тука као господин, па да привлечеш внимание, се знае кој е мушко, кој е женско. Не, денеска све се испомешава. Мушки бе депилираат, веги све прават, тука се депилираат, а женски бе носат гајби пиво све тоа бе. Све се испомеша бе, не знам што да речам. Мада, кога ќе размислам боле, не е толку лошо, пошто да си женско денеска, разбираш, има предности. Нек някој слушам премиерот, кажува сега ако ќе менјал реконструкција, ако ќе правил жениве, нема да ги сменал што се министри, пошто биле малку. Жените сега, според ова окажување, не треба да се плашат дека ќе ги фати реконструкција, оти малку не се. Парите дома жената ги чува. Каков е бе тој критериум малку за способност? Кај го има тоа сега? И што се овие други мушки што се неспособни, ако сакаат да бидат министри, што сега треба да се прават, да менјаат пол? А ја ако сменам пол, може министерка ќе ме ста. Не си ти мали бе за министерка бе, ти си директно за премиер, односно премиерка што ги не стават. Деле, шефе, фала шубаво ми мислиш. Секој спомна премиер, сикам шо прено и нашиот у Будимпешта, за кој навил, за Веспрем или за Вардар? Еве, сега ми изнервира, на жулј ми стапна. Абе, на шо личи тоа мешање спорт и политика? И овие некни напречеко. Тоа ти е као да мешаш пиво и ракија, бе, разбираш? На почеток еуфорија ќе те пати, после кога се начукаш, кога ќе станеш агресивен, почнаа да се тепаат тамо да се караат. На шо личи бе тоа? Само се делиме, се расправаме бе. И шо е тоа, си ги мерат тамо сега? Шо е тоа? Место да се здружиме, да се веселиме тука убаво нешто се десило? Ајде, нека земат чувле, нека си ги измерат. Па ја ти кажем бе, да има негде надпревар за омраза, па прво место ќе земеме бе, ја ти гарантирам. Добре, шефе, шо се изнервира толку? Сакаш за одмор да збори? Види шубаво телце сум направил за одмор, види. Бе, какво тело имаш само за на радио си. Земи од овие овошниве барови на Виталија, ќе се вратиш у форма, ајде. Па после, ако убрцаш, може да у едноделен купач и ќе те стобира. Ајде, и дај пешкирчета, ајде виш. Ајде. Ама јас сакав да носам бикини. Види се. Опа! Ја, види бе. Каква 4 стаџоне сум ти направил фризура. Ова сега и на дошт и од сонце и ве чедорчињавате ќе те штитат. Ај, спремен си за на море. Дај друго дете Путец. Па нема бе, шефе. Па добро, и боле што нема годишен одмор е сега. Залепи тамо годишен одмор и ајде, гитла и ти таму, ајде.